На едно четиричлено семејство за да го преживее месец ноември му биле потребни 62.021 денар, пресмета Сојузот на синдикати на Македонија. Тоа значи дека споредбено со претходниот месец кошничката е зголемена за 772 денари, бидејќи во месец октомври таа изнесуваше 61.249 денари. Ако во пресметките се додаде и изнајмен стан од 60 квадрати, за месец ноември на едно четиричлено семејство му биле потребни дури 77.396 денари за да го преживее месецот. Синдикатот пресмета дека вредноста на синдикалната минимална кошничка за 11 месеци се зголемила за 4.858 денари. Минималната кошничка, која во ноември 2024 година изнесува 62.021 денар, споредбено со онаа од јануари 2024 година, која изнесуваше 57.163 денари, е зголемена за 4.858 денари, односно за 8,5 проценти. Додека кај храната и пијалоците за ноември изнесува 22.678 денари, споредбена со јануари годинава, кога изнесуваше 21.007 денари, зголемена е за 1.671 денар, односно за 7,9 проценти, велат од ССМ. Велат дека разговараат со Министерството за економија за креирањето на нови мерки, како и за тоа трговците да покажат општествена одговорност или владата да биде поригорозна во однос на казнувањето.